По сменети шест стечајни управници и децениска агонија на вработените заврши стечајната постапка во кумановското транспортно претпријатие Југ Турист. Фирмата е продадена за 2,2 милиони евра, а новиот инвеститор во најбрз можен рок ќе започне со програмата за реорганизација со која ќе се изврши реновирање на автобуската станица, ќе се обнови возниот парк, а ќе се отворат и нови линии од Куманово. Тоа е еден голем бенефит за нашиот град и за граѓаните на Куманово. Така веруваме дека тие ќе добијат добар превоз, услугата ќе се подигне на големо ниво и конечно онаа грда слика што со години Куманово ја имаше со автобуската станица, се надеваме дека ќе стане минато. Сопственикот ќе ги задржи сите 52 вработени од Југ Турист, а предвидени се и нови дополнителни работни места. Граѓаните го поддржуваат проектот и сметаат дека е време градот да добие модерна автобуска станица. Современа како по запад што е тука и тука треба да е. Пероните да бидат убави, клупи да има. Во 2003 година се воведе стечајната постапка со која на улица останаа над 400 вработени. Во последните шест месеци се забрза стечајот и се најде разрешница на процесот кој го кочеше функционирањето на претпријатието.